И до 5000 денари достигнува цената за метар кубен огревни дрва. Семејствата кои се греат на овој начин во зимските месеци се жалат дека никогаш не била толку висока. Снежана Стојановска од Тетово вели дека драстичното поскапување многу ќе влијае на домашниот буџет, особено кога и се друго е поскапено. Сите имаме предпоставки колку, да речеме, 7, 8, 9 метра дрва користиме зимно време, но ако зимата биде многу поладна, значи многу повеќе ќе треба да се потроши, а како што секоја недела се поскапи и поскапи. Сега, моментално, тој што би решил да се грее на дрва затоа што информациите се нема да има струја, скапа струјата, да се префали на дрва. Мислам дека испод 75 евра нема шанса да купи дрва. Според регулативата во јавното предпријатие Национални шуми, еден кубен метар дрва за огрев е 3000 денари. Директорот Валентин Груевски вели дека приватните оператори кои соработуваат со нив ги зголемуваат цените, особено во местата каде нема блиска шума. Цената во Скопје е највисока, во останатите градови е пониска. Најмногу, мислам, поради тоа што се работи за големи далечини на транспорт до Скопје. Бидејќи Скопје е голем пазар, а нема блиску шума која може да го задоволи неговите потреби, и од подалечните краеви се носат дрвата, и мислам дека поради тоа е зголемена цената. Оно што јас сум го слушнал неофицијално, значи сепак неофицијално, некаде кубик огревно дрво ДАБ достигнува до 5000 денари. Од Државниот пазарен инспекторат објаснува дека според најновата одлука на владата, трговецот на мало може својата продажна цена да ја формира со максимално 10% маржа на набавната цена, во која се калкулираат и трошоци за превоз која одредува самиот трговец, која пак не е ограничена. ДП и пред одлуката казнила 7 трговци по законот за трговија, по донесувањето двајца кои не го почитувале замрзнувањето на маржата. Под периодот од 22.7. до 28.7. извршени се вкупно 131 инспекцијски надзор на територијата на цела Република Северна Македонија, каде што се утврдени 7 неправилности и издадени се 14 прекршачни платни налози. Но ова е пред донесувањето на одлуката. По донесување на одлуката, од периодот од 11.8. до 2.10.2022 година, извршени се над 45 инспекцијски надзори по однос на одлуката на владата и издадени се 4 прекршачни платни налози, и тоа во Гостивар и Кавадарци. Инако од јавното предпријатие Национални шуми смируваат дека дрво ќе има, но не се знае дали ќе ја задоволи побарувачката. Оваа година побарувачката е многу поголема за разлика од предходните, што според нив е вештачки наметната, па поради енергетската криза и семејствата кои се грејат на струја купуваат дрва во залиха.